Во дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате. Македонија слави 25 години независност. Нов рекорд на јубилејното 30-то издание на атлетскиот маратон во Охрид, кој што традиционално се одржува по повод 8 септември. Библиотеката Григор Прличев во пресред на Денот на независноста 8 септември организираше повеќе активности. Балканска конференција на библиски здруженија се одржува во Охрид. Охријани загреани за изучување бизнис администрација и странски јазици. Винариите започнаа со откуп на грозје. Истите велат дека откупните количини ќе бидат на задоволително ниво. Нема опасност од поплави во Тетово, информираат од кризниот штаб. Тие будно ја следат состојбата на критичните места. Покрај ова, во дневников избор на вести од меѓународниот свет, но и избор на вести од светот. Но започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Македонија слави 25 години независност. Нека ни е честит и вековит 8 септември. Нов рекорд на јубилејното 30-то издание на атлетскиот маратон. Поплави во Грција, воредна состојба во Солун и Пелопонес. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16:30 часот. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Република Македонија денеска одбележува 25 години од успешно спроведениот референдум на кој македонските граѓани се изјаснија за самостојна и суверена држава. Да ви честитам, слободна, суверена и самостојна Македонија! Убедливо мнозинство, над 90% од граѓаните што излегоа на референдумот на 8 септември 1991 година, позитивно одговорија на референдумското прашање. Дали сте за самостојна Македонија со право да стапи во еден сојуз на суверена држава на Југославија? На референдумот му предходеше Декларација за независност, што првиот повеќепартиски македонски парламент ја усвои на 25 јануари 1991 година. Формално, волјата на народот за самостојна држава беше потврдена со Декларација за прифаќање на референдумските одлуки на 18 септември 1991 година во Собранието на Република Македонија. Следен важен чекор во зацврствувањето на државата беше усвојувањето на новиот устав на 17 ноември 1991 година. Сенка врз настаните со кои што се поставија темелите на самостојна Македонија, фрли бојкотот на референдумот од страна на дел од албанската етничка заедница и неподдржувањето на новиот устав од пратениците албанци. 10 години подоцна, уставот беше надополнет по конфликтот во 2001 и подпишувањето на рамковниот договор. Државноста на Македонија прва ја призна Република Бугарија, пошто следуваа признавањата и од Турција, Словенија, Хрватска, Русија, Босна и Херцеговина. 25 години по референдумот, еве што охриѓани мислат за растежот на нашата земја. Независност на Македонија, јас во ред, независност како независност, меѓутоа јас ќе кажам дека ние сме најстара држава. Во Европа сме најстара држава. Јас се бавам и со туризам. Мака, ето така ми дал можност. Испаднаме дека ние, израелците, сме браќа. Добра е Македонија. Успеавме до негде да се издржиме, што се викат, као држава. Али најпаќе имаме острана, сакаме во Европска унија, мало мене привет. Али треба да се решите нешто до кога, мислам, Европска заедница, да дајат рок, да исполниме условите, за да влеземе. Ние како народ, до каде сме стигнали, како Македонија? Ние како народ, до негде сме задоволни, али
Не, треба уште многу да работиме на тоа. Би требало да оди, така мислам дека во нагорна линија да оди. Сега се чекаат избори во декември. Македонија, се дужи, ние ја сакаме Македонија и се трудиме секогаш и сите се должни да допринесе за доброто за еднината. Кусо кажано, немам што да образувам друго. Мислите, нагорна линија и дали треба нешто повеќе да се преземе или задоволни сте? Секогаш треба повеќе, секогаш. Во изминативе 25 години самостојно живење, македонската држава мина низ низа проблеми и тешкотии. Троцифрената е инфлација на почетокот од 90-тите години, грчкото ембарго, косовската бегалска криза и конфликтот во 2001 година беа вистински предизвици и закани за младата македонска држава, што го забавија незиниот пат кон остварувањето на стратегиските цели. Зацврстување на демократијата, економски развој и интеграција во евроатлантските структури. Последниве две години ги одбележува и политичката криза која што предизвика застој во процесот на евроинтеграциите, а се очекува да биде надмината со исполнувањето на договорот од Пржино, декемвриските избори и идните реформски приоритети. По повод одбележувањето на 8 септември, денот на независноста на Република Македонија, градоначалникот Никола Бакрачевски упати честитка до граѓаните на општина Охрид, во која потсети дека овој голем ден длабоко е врежан во нашата колективна меморија и не обврзува нас и идните генерации да ја чуваме и браниме нашата слободна и независна држава. Во честитката на градоначалникот се вели: На 8 септември 1991 година, пред 25 години, гласајки за независна и суверена Република Македонија, граѓаните со плебисцитарно мнозинство го остварија нашиот и сонот на нашите храбри предци и им оставија аманет на нашите потомци. Нашата заедничка цел е посветено и постојано да се грижиме за нашата секашност и иднина и да ја градиме нашата татковина како стабилна, безбедна, демократска и развиена европска и евроатланска Република Македонија. Веќе 25 години, секој на свој начин заеднички придонесуваме и се справуваме со предизвиците во нашата држава, да има подобар живот, социјална правда, солидарност и сеопшт напредок на личниот и обштествениот живот. Определени сме да ја негуваме вековната традиција на соживот и почитување на различностите, зошто само така, обединети и одговорни, можеме успешно да ги надминуваме препреките и да чекориме по патот кон стабилна и сигурна иднина на Република Македонија. Времето ќе носи нови предизвици со кои подготвено треба да се справуваме. Мораме, како и досега, да даваме се од себе, нашата татковина, да биде економски развиена и да биде почитувана држава и респектабилен партнер во меѓународните односи. Тоа не е само предизвик, туку и обврска кон минатото и иднината. Нека ни е честити вековит 8 септември, денот на независноста на Република Македонија, се вели во честитката на градоначалникот Никола Бакрачевски. Треба заедно да работиме за релаксирање наместо заострување на односите во општеството, а изборите се шанса за да завртиме нова страница, бидејќи целото општество стана жртва на политичката криза, посочи претседателот Ѓорге Иванов на традиционалниот свечен прием по повод 8 септември, денот на независноста на Република Македонија. Овие 25 години бевме ставени на многу испити, но читајќи ја нашата историја не смееме да заборавиме дека таа е само дел од светската. Ние се стремевме за слобода и да бидеме своји на своето. Најголем триумф е независноста. На 8 септември 1991 година го имавме нашиот трети линден. Моравме да се бориме за меѓународно признание. Сите аспекти од нашиот идентитет се обидува некој да ги избрише, сакајки да го избрише нашето име. Во услови на блокирани европски и евроатлански интеграции, според македонскиот претседател, неопходно е Македонија да направи стратешко свртување кон внатре, односно да ги реформира и унапреди сите институции. Општество во кое врвна вредност ќе биде лојалноста кон државата и незините институции, а не кон партијата. Лојалност кон сограѓаните, а не кон сопартијците. Држава со здрава и зрела политичка елита, во кое власта ќе ги прифаќа конструктивните предлози на опозицијата и во кое опозицијата ќе ги поддржува добрите политики на власта.
Медиуми кои ќе го вратат и чуваат достоинството на новинарската професија и пристојноста во јавниот простор. Судство кое ќе дели правда втемелена врз утврдената вистина. Училишта и универзитети кои ќе продуцираат кадри подготвени да се надпреваруваат и да победуваат на глобалниот пазар на идеи. Предприемачи и бизнисмени кои ќе бидат подготвени да водат етички бизнис, истакна председателот Иванов на Свечената академија по повод Денот на независноста, 8 септември. Нов рекорд на јубилејното 30-то издание на атлетскиот маратон во Охрид, кој што традиционално се одржува по повод 8 септември, Денот на независноста на Македонија. Кенијците и оваа година доминираа на маратонот, при што Абел Кибет победи во машка, а Рутче Мисто во женска конкуренција. Новиот рекорд, кој изнесува 1 час, 34 минути и 58 секунди, го сруши рекордот на Борислав Девич од 1 час, 39 минути и 13 секунди, кој датира од 1993 година. Абел Кибет од Кенија повторно триумфираше на овогодинешниот атлетски маратон во Охрид. Тој трката долга 30 километри од Свети Наум до центарот на Охрид. Ја истрча со време од 1 час 34 минути и 58 секунди, со што постави нов рекорд. Кибет доби и специјална награда за постигнатото време. Да, не беше многу тешко. Минатата година се трудев да го срушам рекордот, но убавото време не ми дозволи. Оваа година дождот и посвежото време ми овозможија да го освојам повторно првото место и да го срушам рекордот. Второто место кај машките му припадна на кенијецот Вилсон Вамбугу со време од 1 час 41 минута и 49 секунди, а третата позиција ја освои унгарецот Тамаш Наги со време од 1 час 43 минути и 28 секунди. Во женска конкуренција кенијката Рутче Мисто го освои првото место со време од 2 часа 6 минути и 8 секунди. It's not very hard, but the course is very hilly. Трката не беше многу тешка, единствено потешко ми беше на местата каде што имаше на горнини и на долнини, но ете успеав. Прв пат учествувам на атлетскиот маратон во Охрид и се надевам дека ќе се видиме повторно следната година, кога ќе се обидам да го подобрам постигнатото време. Организаторите на атлетскиот маратон во Охрид остануваат на истиот став, дека ако не добијат помош од Обштината и градот, следната година нема да го организираат спортскиот настан, кој одбележува независноста на Македонија во Охрид. Сепак, оваа година, според организаторите, беа срушени два рекорди. Имаме и најголемо учество годинава, мислам, баш учесници, што конкретно е, бројката е 97 учесници, оминатото имаше, беа пријавени 119, а оминатото имаше и 107 пријавени, меѓутоа 96 биле на стартот и така. Значи, и соборени рекордот и во број на учесници. На маратонот имаше околу 20 учесници од Охрид, додаваат организаторите. Покрај од Македонија имаше учесници од Кенија, Унгарија, Косово, Албанија и Србија. По повод 8 септември, Денот на независноста на Македонија, Националната установа библиотека Григор Прличев Охрид реализираше неколку програмски активности. Најпрво беше отворена изложба на стари и уникатни книги, кои библиотеката грижливо ги чувала во изминатиот период, а беа доделени благодарници на делот охриѓани кои дарувале книги. На самиот крај од манифестацијата беше предвидено и поетско читање на членовите од литературниот клуб Григор Прличев Охрид. Во рамки на манифестацијата Бела ноќ, Националната установа библиотека Григор Прличев од Охрид реализираше неколку програмски активности. Во склоп на активностите беше отворена изложба на стари уникатни книги, собственост на библиотеката. Станува збор за дела кои се групирани во три категории. Во првата категорија книги објавувани во периодот од 1800 до 1900 година, втората група се книги објавувани во периодот од 1901 до 1936 година и од 36 до 44 година. Книгите биле грижливо чувани во минатото, а таков е односот на вработените денес, додава директорката.
Во склоп на активностите беа доделени благодарници на дел од лицата кои во изминатиот период донирале книги за установата. Во рамки на самата изложба беа доделени благодарници на поединци кои во изминатиот период донирале книги на библиотеката, било да се тоа автори или лица кои имале поголем број изданија и од своите домови ги донираат на библиотеката. Меѓутоа напоменувам дека временски беше невозможно на еден настан да бидат доделени благодарници на сите лица кои донираат книги. Верувајте дека бројот на лица кои низ годините донирале книги е огромен. Поединци подаруваат многу често книги. Минатата недела една жена подари два нови наслови кои ги прочитала и имала желба да се сочуваат тие книги во библиотеката, додава Белеска. Дел од граѓаните кои добија благодарници велат дека ова за нив представува поттик за и понатаму да донираат книги во библиотеката, но и да ги поттикнат и другите граѓани да донираат. Посебно ни е драго ето што помогнуваме и сакаме и понатака на еден начин и другите да ги иницираме граѓани да и тие своите книги ги поклонат на библиотекава, а не да ги чуве дома во колку не ги или ги прочитале, за други да ги читат, да ја збогатиме библиотекава наша Охридска. Јас како професор по македонски јазик и литература со моите селенија од Скопје до Охрид, од Охрид до Лјубљана, од Лјубљана до Полска, сум формирал 6 или 7 пати библиотека. И кога накрај се повлеков пак од Лјубљана до Охрид, остана околу 8000 книги. Мислам од добра половина овде кај ја дадов, остана уште толку и мислам да ги дадам на музеј, односно во Институтот за старословенски јазик и литература. Имам дадено околу 4000 книги наслови што мојата библиотека на Народниот музеј и Завод за споменици, поклони им дадов, 10 години. Во склоп на активностите беше предвидено и поетско читање на членовите од литературниот клуб Григор Прличев од Охрид. Со реализирањето на овие активности, библиотеката се вклучува во одбележувањето на 25 годишнината од осамостојувањето на Република Македонија. Балканска конференција на библиски здруженија се одржува во Охрид. Целта на оваа конференција е да се доближи Библијата до сите оние луѓе кои сакаат да ја имаат, да ја прочитаат и разберат. На оваа конференција учесници беа библиските здруженија од Балканот, кои преку игра, молитва и предавање се обидоа да ги сплотат младите луѓе и да ги натераат заеднички да се борат за остварување на своите замислени цели. Во Охрид деновиве се одржува конференција на Балкански библиски здруженија, на која се собираат луѓе од различни земји и нации со цел да научат како заеднички да настапат во животот и во остварувањето на целите. На оваа конференција веќе втора година поред овие здруженија ги организираат младите луѓе преку игра, молитва и предавање да им се помогне да добијат една поинаква представа за играта на животот. Овој проект, Младите 2016-та, има цел преку спортот, буквално да ги собериме младите. Имаме, како што гледате на Сабајле, молитва, читање библиски текстови, разговарање на библиски теми и потоа ги поврзуваме игрите кои што ги имаме постојано во секојдневниот живот од различни типови, да бидат поврзани со на игра на животот. Библиските здруженија од Македонија, Словенија, Хрватска, Србија, Албанија веќе 5 години работат на заеднички проекти и се работи на тоа Библијата да допре до секој оној кој сака да ја прочита на просторот на Балканските земји. Преку играта младите се учат на тимска работа, дека треба да бидат сплотени заедно. Тоа е најдобриот начин за остварување на целта. Она што е особено важно и во играта е да ја има тимската игра, не да игра поединецот, туку тимот. Но овие игри тука ќе има и негативни поени за нефер игра. Ние доаѓаме од Сараево со група млади деца и секоја година земаме учество на овој семинар. На овој начин ги учиме младите да победуваат на начин кој е добар за сите луѓе, а не само за поединецот. Пораката која сакаме да ја пренесеме е дека Бог ги сака сите луѓе подеднакво, независно дали се Срби, Хрвати, Македонец, Албанец, било од која земја и да е, независно на полот и социјалниот статус во општеството. Разликите ги правиме ние луѓето, но Бог еднакво гледа на сите луѓе.
Конференцијата започна со молитва од монасите на Бегорскиот манастир, а истата е со една единствена порака дека луѓето се исти независно од нивната национална припадност. Изучувањето на бизнис администрацијата до уредена со странски јазик е идеална комбинација за повозрасните охриѓани кои во изминатиот период покажуваат голем интерес за добра котација во оваа сфера, со цел да кариерно напредување, но и да обезбедат подобро работно место кое се одвестува со нивната професија. Не изостануваат и граѓаните кои запишуваат курс по странски јазик за да овозможат полесна миграција надвор од земјава. Актуелност кај охријани е подготовката и усовршувањето за добивање работни места во областа на бизнисот, администрацијата и индустријата, борба за повисока котација, односно подобра функција во областа во која работат или во која сакаат да екзистираат. Изминатиот период во тренд се разните курсеви по бизнес и администрација, во чиј состав се изучуваат и странски јазици, а најчесто нив ги посетуваат студенти кои само што го завршиле своето високо образование, па сакаат на доградба во знаењето. Постарите кои во своето време немале можност да ги изучуваат новите работи од денешниот систем, а кои и како им се потребни за поголема ефикасност и квалитет во работењето, но и такви кои изучуваат странски јазик за да си овозможат полесна миграција во странство. Значи, последните две години имаме голем интерес за германскиот јазик за возрастни ученици и претежно ги барат првите степени, значи А1, А2, значи основни ниво. Имаме доста интерес и за децата веќе да не зборуваме, меѓутоа и за возрастните. Има многу интерес да се усовршат, да си го надоградат знаењето, дали од англиски, дали од германски, од јазик, значи има голем. Последниве 2-3 години имаме голем тренд на изучување на овие странски јазици кај возрастните. Според професорката Љубинка Јанева Дуковска, охриѓани се луѓе кои сакаат да напредуваат во кариерата. Голем процент од нив се луѓе кои имаат постигнато врвни успеси на локално, регионално и европско ниво, а големата посетеност на ваквите курсеви е само мал доказ дека тоа навистина е така и дека севкупно со малите и големите граѓани на Охрид, образовната култура во овој град е на високо ниво. Винариите започнаа со откуп на грозјето. Истите велат дека откупните количини ќе бидат на задоволително ниво, но стравуваат за квалитетот на грозјето поради врнежите што се појавија во периодов кога истото се бере. Цените на грозјето и оваа година остануваат исти како и минатата, со разлика во плаќањето кај смедеревката и вранецот по шекерна единица. На 30 август започна откупот на грозјето. Винарите со полни раце работа очекуваат солидни откупни количини, но не и многу добар квалитет со оглед на тоа што овие временски услови не се во полза на гроздоберот. Во моментов бербата е прекината поради обилните дождови, што го зафатија нашиот регион, но да се надеваме дека нема да се одразат негативно на квалитетот на грозјето. Планирани количини за откуп и преработка на грозје оваа година се 8 до 9 милиони килограми. Со откуп и преработка започнавме на 38.2016 година, генерално тиквишкиот регион, со рани сорти, како што се Совиньон Бланк, Шардоне и Ризлинг, како и Бургундец Цр. До овој момент имаме откупено отприлика околу 600.000 килограми на грозје. Последниве 2-3 години се сметат како најдобрите години во откупот на грозја, каде се откупени најголемите количини. Оваа година цените на грозјето остануваат исти како и минатата година, со измена во плаќањето кај смедеревката и вранецот да се плаќа по шекерна единица. Кои што изнесуваат 13 денари за вранец со 19 шекерни единици и 11 денари за смедеревка со 11 шекерни единици. Со тоа што со секоја зголемена шекерна единица се зголемува цената 0,68 дени кај вранецот и 0,65 дени кај смедеревката. Што се однесува за висококвалитетните сорти, цените се доста високи во зависност од потребите и проектите на винариите, но цената се движи од 17 до 20 денари по килограм. Плаќањето на грозјето оваа година ќе се врши на три рати, истите треба да завршат со плаќање до 30 април 2017 година. Нема опасност од поплави во Тетово, информираат од кризниот штаб. Тие будно ја следат состојбата на критичните места. Механизација постојано го расчистува патот кон планинските села Бродец, Вешала и Бозовце, кој вчера 2 часа беше блокиран.
Будно се следи состојбата со водостојот на реките во Тетово и Тетовско. Пена по вчерашните интензивни врнежи од дожд го наполни коритото. Подливи на реката има во одредени делови на течението. Во противпожарната единица се мобилизирани. Се прават стратегии како да се постапи доколку дојде до изливање. Во градот, во Тетово, значи се следи состојбата, рековме се следи состојбата, а во противпожарната единица Тетово, значи се работи и сме мобилизирани за секој случај, и имаме наполнети вречи со песок да не даде Господ да се употребат. Од кризниот штаб на град Тетово велат дека засега нема опасност од поплави. Сите патишта се проодни. Вчера повторно имаше наноси на земја и камења на патот кој води од Шипковица до планинските села Бродец, Вешале и Бозовце. Патот 2 часа беше блокиран. Механизацијата е постојано на терен. Надлежните вршат 24-часовен надзор на состојбата. Таму горе имаме значи еден багер што нонстоп се ви тука и од време на време чисти, значи секој 30 на минути, сат време кога има потреба, значи чисти. Ја следиме ситуацијата, моментално немаме никакви проблеми. Во изминатото денонотие на подрачјето на Тетово наврнати се 26 литри вода на метар квадратен, информираат од Управата за хидрометеоролошки работи. Оттаму велат дека дождливото време ќе продолжи во наредните денови. Доколку повторно се интензивираат врнежите од дожд, жителите кои се долж течението на река Пена повторно ќе останат будни следејќи ја состојбата и нивото на водата. Времето и утре во Македонија ќе биде променливо облачно со сончеви периоди и со повремени врнежи од дожд, кои локално ќе бидат поројни и проследени со грмежи. Следува ОДВА Метео. Почитувани на регионалната телевизија ОДВА, го следавте првото издание на Дневникот. Останете со ОДВА телевизија и имајте пријатно попладне.